од 4 до 7 ноември повелата на приземје во Скопје Сити Мол, каде што ве очекува многу мед, многу медени нијанси, многу медени производи, медена козметика и што уште не. Здравствените придобивки од една лажичка мед дневно. Па видете, медот има голем број на здравствени придобивки. Прво, добра детоксикација на телото, која ни е најпотребна и е богат со минерали, за да имаме силен имунитет. Тоа се едни од најдобрите здравствени придобивки што ни треба. Па правилно се консумира медот? Медот правилно се консумира на гладно, значи наутро. Најправилно е за да може добар детокс да се направи на телото. После една лажичка мед се препорачува чашка вода за да може убаво све што е тоа од организмот да се исфрли, што е непотребно. Прашуваат која категорија на луѓе, односно која возраст на луѓе, каков мед треба да користат. Одговорот е многу едноставен. Медот треба да го користи секој, без разлика од потеклото кое. Најдобриот мед е природниот мед. Оној мед кој што, како што пчелите го собрале од природата, така ние пчеларите го имаме собрано и спакувано во тегла. Ништо одземено и ништо додадено. Кажете ми, луѓето повеќе сакаат да го консумираат медот како лек или како хранлива материја? За жал, во последно време медот се користи како лек. Иако секојаш пропагираме ние, медот да се користи како храна. И треба да се користи како храна, треба медот да биде присутен во секојдневната исхрана. За жал, се уште постои некој верување кај луѓето дека медот се користи како лек. Односно, имаме некоја навика, кога ќе се разболеме, тогаш да користиме мед. Затоа и правиме ваков вид на настани, во кој што сакаме да го промовираме не само медот, туку и сите пчелни производи, да кажеме дека тоа е храна која што може да ја користи секој, која што е лесно достапна во организмот, и нашето мото е да се користи медот како храна, за да не дојде време да се користи како лек. Повеќе внимание ми привлече овде домашната медова ракија. Еве, баш би сакала и да ми ја покажеме на гледачите. Можете ли да ми кажете што состои овој производ? Медовата ракија значи се прави од ферментиран восок, значи се додава восок, тоа се капачиња од кои ги вадиме од медот кој што се отвара и тој восок стојува 6 месеци во самата ракија, се растопува буквално целиот восок и се добива таа медова ракија што викаме, значи да има здрави придобивки од медовата ракија, значи таа исто лековита, не ги убива сите вируси во телото. Повелете на медените денови во Скопје Сити Мол. Многу здравје во лажичка мед. Јас веќе се погрижив за собствената здравје.